Компактниот кросовер е еден од најуспешните модели во сегментот. Peugeot сака да ја задржи позицијата на пазарот, па значително го ревидира дизајнот, кој сега го носи светлосниот потпис со три вертикални светлосни елементи на предниот дел. Истата формула е употребена и на задниот дел. Во нивоата на опременост Allure и GT, новата предна маска има вертикална шема во боја на каросеријата, додека основната варијанта има хоризонтална шема во сјајно црна боја. Во интериерот, кај поопремените едиции, дигиталната инструмент табла е на ниво на очите на воланот, 10-инчниот дисплеј има нов дизајн и може да се конфигурира поединечно. Како и досега, iCockpit 3D и компактниот волан делуваат заедно. Што се однесува до погонот, задржани се проверените варијанти. Понудата започнува со трицилиндричниот 1,2 PureTech со 100 коњски сили, кој потоа како PureTech 130 испорачува 131 коњска сила, кои се пренесуваат на предните тркала преку осумстепен автоматски менувач. Задржан е дизелот 1,5 Blue HDI, исто така со 131 коњска сила и осумстепен автоматски менувач. Значаен дел од гамата е изведбата со електричен погон. E2008, нејзината автономија изнесува 406 километри, надминувајќи го својот претходник за повеќе од 60 километри. Во исто време, моќноста достигна 115 киловати, а батеријата е зголемена на 54 киловат часа. На станица за брзо полнење, Peugeot ветува 35 минути задржување за полнење од 0 до 80 проценти. Следната година хибридната варијанта ќе ја надополни електрифицираната понуда. Се најавува намалена потрошувачка за 15 одсто, а повеќе од 50 одсто од возењето во градски циклус ќе се покрива во електричен режим. Редизајнираниот Peugeot 2008 ќе настапи на пазарот од септември.